Радоста на оризарите траеше кратко. Обилните дождови кои ги имаше за викендот ги уништија добрата година и род. Многу е бе, многу е, тоа е многу. Може да има и лад декара и повише. Поплавени, да. Поплавени се тоа, озгор водата си оде и тоа се скапува. Ја се покрадам јамата малку што трага, озоле се скапало. Ова е шок за оризопроизводителите кои годинава по неколку лоши години со принос требаше да се радуваат на богат род. Абе не е ништо ознато бе. Дали ознато да речеме усета површина, ако е 2000 декара, дали 300 декара се ознати. Се стоа. Не може кобај да примат. До тука вода те. И сите се чуда што ќе биде не знаеме. Иначе оваа ситуација тоа ќе се скапе, не може да се суши. Ништо нема да искараме тоа. Дождовите ја направија штетата, но причините за нервозата и оризарската мака треба да се бараат многу порано. Приноси се очекуваше добро да има, около просек около 800 кила по декар. Е сега по оваа водата што ја има, мислам дека ќе биде катастрофа. Но освен од вода и состојба, овдешните жители настрадали и од луѓе. За да го сочуваат своето, некои свесно го уништиле туѓето. Причината е касната сидба. Ако сидбата беше на време, до 1 мај, и ако се чистија на чеканалите, немаше да овие работи да дојде. Причината е и повеќе поплавата што се поплавени оризните полиња, што не е очистена маслиница од захвато горе на водата до брегалница. Од околу 5000 хектари, колку што се подори с годинава, се ожнејани одвоја околу 1000. Близу 2000 хектари се целосно уништени, што и оваа година во календарот на оризопроизводството ќе биде запишана како катастрофално лоша.